Секој момент во ЗЕЛС треба да се одржи пресконференција по состанокот на управниот одбор. Градоначалниците во повеќе наврати досега побараат да се реши проблемот со блокирањето на нивните функции по 15 мај. Дали од понеделник ќе бидат замрзнати сите активности на локалните власти? Мирјана Трпчевска е во ЗЕЛС. Мира, кои се начините за излез од ваквата состојба? Патања веројатно за начините расправа денеска управниот одбор на заедницата на единиците на локалната самоуправа. Да ја почекаме пред конференцијата закажена во 15 часот и 30 минути, па да видиме дали ќе произлезат некои повеќе информации во таа насока. Инаку, како што кажа и ти, во повеќе наврати градоначалниците одржаа пред конференција и апелираа до надлежните институции за измени во законите за локална самоуправа и во законот за избори, со цел да не се доведат во ситуација да биде блокирана нивната работа, работата на градоначалниците и на општинските совети. Практично мандатите на градоначалниците и на советниците траат до понеделник, потоа нивните потписи за сите надлежности што им предстојат на локално ниво практично им престануваат. Градоначалниците има преку Министерството за локална самоуправа испратено две иницијативи и Светскиот Македонски конгрес има испратено две иницијативи до Уставниот суд. Уставниот суд заседаваше во средата и судијата известител Елена Гошева истакна дека Уставниот суд не може да оценува нешто што го нема во законите. Уставниот суд дека е цени содржината на одредбите, а не тоа што го нема. Неприфатливо е во законот да не е утврден механизам како да се постапи во случај да не можат да се распишат избори. Инаку, градоначалниците единствена шанса за спас, ако може така да се каже, е седница на собранието на која би се избришал членот 16 од изборниот законник, кој член стои дека локалните избори се одржуваат во средината на мај секоја четврта година. Како што знаеме, средината на мај е 15 мај, досега од познатите настани во земјава, значи од познатите случувања во земјава не се одржаа локалните избори и што понатаму ќе видиме што предлага и управниот одбор на ЗЕЛС, која пресконференција, како што кажате, најавена за во 15 часот и 30 минути.